Другаре? Како сестра, само што не оди со тебе секогаш, се дружиш со него и одиш во школа. Е, ја имам три. Ја имам Другар е некој што се дружиш многу. Кога ќе се здружиш со некој и на него му кажуваш тајни. Другар е од одделение, од некаде, другарче, да си играш со него, да се забавуваш и така. Тоа другар е тој што се дружиш. Што се дружиш, највеќе што се дружиш. Да. Ама не, на пример, еден се дружиш една минута, доаѓаш со друг. Другарка е да се дружиш со некоја другарка, да излегуваш по кафичи, за роден, кога ќе те пита да славиш во кафич, тоа. Другар е, и другар е кога со некој си другар. Кога не се тепа. Кога му падаш на фудбал, кога му даваш, кога глава боли. Да, кога му даваш сладолед да лиже бесплатно. Другар е нешто кој што многу ти помага. Другар е кога ќе се другаруваш и кога ќе се забавуваш. Другар е кога се дружиме ја и овој. И кога се дружиме многу деца, кога сме тим на некоја игра. Другар е кога не треба нешто да се караш, треба многу да си помагате, за да бидете, да одржувате другарство. Другар значи дека се другаруваш со некој. Јас мислам другар е школски другар, од работа другар. Што си се дружи од градинка, што ти е другар. Баш и од јасли. И од градинка и после во исто школа сте и се дружите. Кога другаруваш. Се дружиш со некој. Еве, ја и Амина сме најверни другарки.